Ракот е причина број еден за смрт во светот. Секоја година 9,5 милиони луѓе умираат. Сепак околу една третина од случаите на рак можат да бидат спречени. Ракот не е само здравствен проблем. Тоа е голем економски и социјален проблем. Милиони смртни случаи може да бидат спречени со подигнување на јавната свест и едукација на населението. Здравјето е човеково право и сите треба да се залагаме за здрав избор, стратегии и превенција за заштита и спречување на сите ризици од рак. Ракот не бира возраст. Sağlığımız için doğru bir seçim yapalım. Ve kanser ile kendi korkularımızla ve kendi endişelerimizle mücadele edelim. Ракот не бира вера. Зголемената свест и точните информации може да не поттикнат сите нас да ги препознаеме раните предупредувачки симптоми. Duke kuruar trupin, mos harrojmë t'i kurojmë emocionet dhe shpirtin. Ракот не бира политичка партија. Светскиот ден против ракот не обединува сите во борбата против глобалната епидемија на рак. Kujdesi kualitativ për kancerin përfshin krenari, respekt, mbështetje dhe dashuri. Be aware, take action. If detected early, cancer can be treated. Заедно треба да работиме на обезбедување на универзален пристап до здравствените услуги, но и на еднаква можност за лекување на нашите граѓани со современи лекови. Да ги поддржиме семејствата во нивната борба, да поттикнеме промени, да работиме заедно како едно, бидејќи оваа борба е наша, заедничка. Заедно можеме да направиме промени. Заедно можеме да направиме промена. Заедно може да направиме промени. Заедно можеме да направиме промени. Заедно можеме да направиме промени. Заедно можеме да направиме промени. Së bashku mund të bëjmë ndryshime. Birlikte yapabiliriz. Заедно можеме да направиме промени. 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 Së bashku mund të bëjmë ndryshime. Together, we can make changes. Заедно можеме да направиме промени. Заедно може да направиме промени.